carstvo to tvoje i da bide volja ta tvoja i ne nebo vedi tvoj iskušeni je izbavi ne od lukava go tvoje carstvo sila i slava kako na nebo, taka na zemlja. Levot nas ješen, daj ni goden nas i prosti nigi dolgovite. Isuse Hristose, nije sme tvojite. Što ti nebo zljubi i ne ne ostavi. Mir vam. To je suštinsko doprašanje. Što treba da napravam? Što treba da napravam? Sada da iščekoram u Isusa Hrista. Nije go imame toj moment. Tatko moj zboruje deneska niz mene. Te sakam Isuse. Te ljubam Gospode Isuse Hrista. Nije zboruvame za zajedništvo. Za zajedništvo koje podrazbira da se promeniš. Da iščekoriš od sebe si. Kon Isus. Znači nije veli me kada je to stih. Kaj što mu veli, te sakam, Gospod Isuse Hriste, padna na kolena pred Nego. Marko 10.1 i go praša, da li si go napravil ti toa? Kako misliš da dojdeš do Isusa? Učitelj je dobar. A Isus mu veli, nikoj ne je dobar, osven jedini od Bog. Što treba da napravam, za da nasledam život večen? Oto Isus mu veli, da ostavi se. Да остави се. Тоа е битен момент. Како да го оставиш тоа се? Тешко е богат да влезе во Царството Божио. А ние ти го објаснуваат тоа. Тој принцип е важен. Зошто ме нарекуваш добар, му вели Исус. Никој не е добар. Никој не е добар. А тие велат еднаш праведен за секогаш праведен. Сатаната влегол во одредени деноминации и пе подлажува. Тие велат, не треба ништо да правиш, се направил он. А од друга страна, ние го имаме тоа, верата без дела е мртва. Никој не е добар, освен единиот Бог. Заповедите ги знаеш, и му ги кажува, не прелюбодействувај, не убивај, не кради, не сведочи лажно, не чини неправда, почитувај ги татка си и мајка си. Сето тоа е во суштината, љуби го својот ближен како себе си. Но како да го љубиш својот ближен кога немаш доволно љубов? Како да имаш љубов кога не си му предал се на Исус? Сето тоа сум го запазил. Еве суштината зошто не може стариот завет да ве донесе. Уште едно ти недостасува. Оди и продај. Продај се. Продај се што имаш. Раздај го на сирома си. Бегај, куцка, тргај се. Раздај го на сирома си и ќе имаш богатство. Кои се тие сиромаси? Па бедните по дух и сите други. Па дојди и врви по мене. Зборуваме за активност во Исус. За процес на распнување на стариот човек. На процес да се откажеш од себе си. И да му се предадеш во собственост на Исус. Не да ја бараш собствената правда. Значи еднаш праведен за секогаш праведен. Ова сум го повторувал. Кога доктрината ќе те завлече во сатанска приказна, тој вели праведник си кој греши. Ха, еден сотрудник, еден член на заедницата му вели на пасторот, грешен сум, грешен сум. Тој му вели, не си грешен, праведник си кој греши. Господе Исусе Христа, Господе Исусе Христа. Остави и земи го својот крст, тој се натажи и ги чува овие зборови. Луѓето не ќе да се откажат од себе си. И тој процес не е така едноставен, да се откажеш од себе си. Што значи тоа? Па кој си ти? Па ти си дел од сатанското ткиво. Зошто? Па затоа што на израелците им вели, вашиот татко е дјаволот. Тие има завет со Бог. Каде се тогаш сите други? Ние зборуваме за синови Божји, кој му предал се на Исуса. Еве ги, ќе видиме првен од поуката, па ќе видиме кај ќе не доведе сега тоа. Да му дозволиш да те води.
и да те учи и обликува, Он да те води. Дефиницијата за Син Божи е оној кој го води. Го води, ти си водан. Ти си овца, не гледаш, слеп си. Треба да те води. Да те учи, води и обликува. Да му дозволиш водство во твојот живот. Зборовите што ви ги кажувам, од себе не ги зборувам. Пазете, туку од Отецот, кој е секогаш во мене. Тој ги врши делата. Јован 14:9. Значи, Отецот ги врши делата во Исус. Он е секогаш во Него. И до тоа треба да дојде секој од нас. За да бидеш христијанин, Он да биде во тебе. Он да ги врши делата. Он да зборува, не ти. Зборовите и делата се од Отецот. Од Духот се. Тој ги врши делата. Исус е воден од Отецот, кој е секогаш во Него. А ти, брате и пријателе, од кого си ти воден? Во чие име зборуваш и вршиш дела? Ете, тоа е раскрсницата од Син Човечки до Син Божји. Во 23 стих вели, ако го љубиме Исус, го пазиме Словото Негово. Словото е Негово, не е Твое. И Отецот ќе не возлюби, и со Исус ќе направиме сокровиште, ќе направат во моето, во твоето срце. Ние зборуваме за заедничко живеење, во едно тело, во еден дух, за брак, свет брак. Исусе младоженецот, ние сме невестата, кој не ме љуби, него запазува Словото Моје. Јован 14:24. Како го запазуваш Словото Негово? Па ги љубиш сите. Ги љубиш сите како самиот себе си. Им простуваш на сите. Никого не осудуваш. Се покајуваш за секој греф. Ја прифаќаш Божијата волја. Бараш водство, му дозволуваш да те води. Да го запазиш Словото Негово. Не твоето. Да го пазиш, да го живееш, да го применуваш, да е живо, оживеано во дух во тебе Словото. Оживеано во Исус, кој ти е во срцето со Таткото Небесен. Ако ти е во срцето, ако не имаш мртви слова, а Словото што го слушате не е мое, Исус, туку на мојот Отец кој ме испрати. Јован 14:24. Па и Исус нас не испраќа, одете, проповедајте го Евангелието. Па ни дава и други заповеди, болни лекувајте, мртви воскреснувајте. Дали го правиме тоа? Дали го правиме тоа? Дали живееш и си управуван во Исуса Христа? А зошто не го правиме, бидејќи немаме Исус во срцето? Дали живееш и си управуван од Исус Христос, воден или самиот си тераш по свое? Ти си своја глав. Ако останете во мене, Исус, и зборовите мои останат во вас, тогаш што и да посакате, барајте и ќе ви се даде. Јован 15:7. Ме прашува еден сотрудник, сотрудничка, зошто Господ не ги услишува молитвите? Ајде уште еднашка. Ако останете во мене, значи треба да останеш во Него, не во себе, во Него, во Исус. Треба да се родиш во Исус. И зборовите мои останат во вас. Тие треба да оживеат. Вие сте нивата на која е фрлено семето од зборовите. Тога што и да посакате, барајте. Ако останеш во него, како остануваш? Па степенот на љубовта кон се околу тебе, што се случува, дали постапуваш како Исус, зборовите негови да останат во нас. Негови зборови. Он да зборува од нас и да ги врши делата. Не ти што сакаш. Дали му го дозволуваш тоа водство во мојот, во твојот живот? Зборовите што си ми ги дал, им ги предадов. Јован 17:7. И тогаш ти ќе им ги предаваш зборовите. Он ги дава зборовите. Отецот и во Исус ги дава, и во нас. Негови се зборовите. Сатаната ги зема зборовите, ги извртува, си кажува свои стихови, си пишуваат драми, романи, си раскажуваат вести,
И на крај ќе одговарате за секој лош збор што ќе го изговарат луѓето, ќе одговараат. Зборовите што ви ги кажувам, од себе не ги зборувам, туку од Отецот кој е секогаш во мене. Значи го повторуваме овој стих, тој ги врши делата. Отецот е секогаш во него, треба секогаш да е во тебе. Што да направам денеска, Јован 14:9. Отецот е секогаш во Исус, во Духот. Значи апостол Павле го кажува тој стих во Духот. Со телото не сум со вас, но со Духот сум со вас. И во нас нека биде така. Он да зборува и да ги врши делата. Тоа е христијанство, зашто јас сам од себе не зборувам. Така е. А Отецот кој ме прати, тој ми даде заповед што да кажам и што да зборувам. Јован 12:49. Он дава заповед. Отецот на Исус, Исус нам. Болни лекувајте, лепрозни очистувајте. И сега гледам еден свештеник, висок свештеник, пазете. Првите ќе видат последни. Кој не се вакцинирал, бил самоубијац. Синко, Исус ќе ти суди за зборовите, Исус да те укори. Болни лекувајте, вели Исус, мртви воскреснувајте, ти примаш вакцини. Исус е на помош. Потоа вели заповедта негова е живот вечен. Јован 12:50. Живот вечен е да извршиш заповедта. Живот вечен е да ги љубиш сите. Живот вечен е да се родиш во љубовта, да се преобратиш во љубовта. Извршувањето на заповедта е љубовта. Љубовта покрива многу гревови, еве уште, а она што го зборувам јас, го зборувам така како што ми рече Отецот, 12:50. И сега седни, погледни се во огледало и не заборавај каков си. Дали ти зборуваш од себе или Отецот зборува низ тебе? Кога ќе ја научиш таа разлика, се чекоруваш веќе во Исус. Дали му дозволуваш на Духот Исусов да те води, учи, обликува? Дали зборуваш од себе со своји зборови, ти како што мислиш, или Отецот и Исус во Дух зборуваат од тебе? Дали си негова овца која го знае гласот, го слуша неговиот глас, Исусовиот глас, Јован 10:27? Дали си син Божји, воден од Духот Божји, или самиот се водиш си автокефален, или си христокефален, или имаш своје мислење, чувства, волја, и се прашуваш, зошто не ми ги исполнува заповедите? Чие водство си, синко? Мајкин, велат овде во гостиар. Мајкин, чие водство си? Негово или свое? Ако вие бевте, рече бе, познававте мене, ќе го познававте Отецот, вашиот татко е ѓаволот, бидејќи не ги пазите зборовите мои, им вели Исус на израелците кои имаат завет со Бог. Кој зборува во тебе и ги врши делата? Важен момент, одредница, раскрсница, чии се зборовите? Знаеш ли ти, на почетокот беше Словото, и Словото беше во Бога, и Бог беше Словото. И рече Бог, нека биде светлина, и би светлина. Чии се зборовите? Дали ги разбираме неговите зборови? И ги слушаме поуките негови, Јован 8:43. И ги слушаме поуките негови. Кој зборува во мене е одредница на живот и смрт. Што друго да се каже? Одете по сиот свет, дали го правиш тоа? Проповедајте го Евангелието на секое создание. Тоа е заповед, да го проповедаш Евангелието. Мирни, да го проповедаш Евангелието. Како ќе го проповедаш ако не е живо во твоето срце, ако Исус не живее? Кој ќе поверува и се крсти? Како се крстиш? Па Исус им го кажува, тоа овде беше негде во Матеј. Можете ли да се крстите, рече, со крстенијето, со јас се крштевам? Тоа е суштински момент. Како се крстеваш ти? Десетка не е тука. Слава ти, Исусе. Слава ти, Исусе. Слава ти, Господи Исусе Христе. Како да се крстиш со него? Па тој се откаже од себе си. Не можете што барате. Можете ли да испиете чашата што ја пијам јас, Марко 10:38, и да се крстите со крштевањето со кое се крштевам јас? Кој е тоа крштевање? Па се откаже од себе си. А чашата што ја пијам јас, ќе ја пиете и вие,
и со крштевањето, со се крштевам, значи кој ќе поверува и ќе се крсти, тој се откаже од себе си, се предаде во собствено водство и власт на Таткото Небесен, во Духот го водеше. Тоа треба да го направиш и ти. Имаш знаци на тие што ќе поверуваат. Кој нема да поверува, ќе биде осуден. Осуден си од самите гревови. Во мое име ќе изгонуваат демони. Бегај од мене, Сатано, и не враќај се повеќе. Ќе говорат нови јазици. Рахмастахам, баларам, бирахтахам. Ќе фаќаат змии и враци, ако нешто смртоносно испијат. Нема да им наштети. На болни ќе полагаат раце и тие ќе оздравуваат. А овој висок свештеник од големата заедница Вавилонска, тие што немале да се вакцинираат се самоубијци и нема да влезеле во Царството Божјо. Бегај од Македонија, Сатано, бере, замолкни. Каде ти е Исус? Ти треба болни да исцелуваш. Ти носиш маска и примаш вакцини. Откако им го рече ова Марко 16:19, Господ се вознесе на небо и седна од десната страна. Пазете од која страна сте седнати, од левата, од вашата или од десната во сила. Дали имаш сила да го шириш Евангелието? Тие отидоа и проповедаа на секаде. Што треба ти да направиш? Господ им помагаше и им го подкрепуваше Словото Негово и нивно со чуда што се јавуваа. Ете, тоа е заповедта, а во една деноминација не треба ништо да правиш, он се направил. Осум го зборам, увикам, ти си пензионер, значи. Која погрешна доктрина сатаната ви влегол во доктрината? Така е кога ве води човек наместо Духот Божи. И сега мнозина се поканети, а малкумина избрани. Мнозина се поканети. Жетвата е голема, Лука 14:24. Тој ве кани на вечерата. Едниот вели, нимам нива, не можам. Значи, она од 15-ти таму. Кане си на вечера. Кој ќе јаде леб во Царството Божјо. Ги прати да дојдат на вечера. Чукам да вечерам со него. Вечерата купив нива, имам волови, немам време, се оженив, не можам. Аби кај ме најде денеска? Никој од оние што беа повикани. Малкумина се избрани, нема да вкусат. И тоа е и сега ќе го читаме ова 25, она што го збори Исус, да се откажеш. Да се откажеш. Лука 14:26, таму некаде до 33, може би до 35. Ако некој дојде кај мене, пазете што ви зборува тој. На повеќе места е кажано, почна да врне. И не го намрази татка си и мајка си, жената си и децата своји, браќата и сестрите, па дури и душата своја, не може да биде мој ученик. Ти сакаш сето тоа што ти го кажува. Мајка, татко, браќа, сестра, имот, пари, душата своја. Немаш место за Исус, треба да испразниш се. И кој не го носи својот крст, крштенијето со кој тој се крштева, се откаже од себе си и не оди по мене. Тоа е крштевањето. Да умреш ти стариот. Не одиш по него. Болни лекувајте, лепрозни очистувајте, мртви воскреснувајте, ширете го Евангелието. Свештеник, еј, човеку сатански, сине човечки, зборуваш за вакцини. Ти треба да исцелуваш луѓе, ти зборуваш за вакцини. Бегај од Македонија, Сатано. Ке видите чии се заедниците и црквите во кои одите. Не може да биде мој ученик кој не оди по мене, не го земе својот крст. Крстот треба да го земеш. Зашто кој од вас кој сака да созида кула, ти градиш кула Вавилонска, ке седнеш да направиш сметка дали можеш да ја довршиш. Ти самиот не можеш. Ти немаш друг избор. Не можеш да платиш за своите гревови. Немаш доволно време. Немаш доволно сила. Фатен си во прангите на сатаната, кој те голта секој ден и те вари. Значи, му раскажува дека треба да дзидаш со него, да градиш со него, да војуваш со него. Ниеден од вас кој нема да се откаже од се што има. Ниеден од вас кој нема да се откаже од се што има, не може да биде
Isusov učenik, moj učenik. Znači, Luka 14.33. Da li go razbirate ova? To je krštenijeto. Da se otkažeš od sebe si. Da ostaviš se. Da primiš sila. Da čekoriš po Isus. Da te nauči da ljubiš. Da pobeduvaš vo ljubavta. Da se rodiš vo duh. To je dejstvo sprotivno tokmu na ona deka ne treba ništa da praviš. Treba mnogo da praviš. Da mu se dozvoli na Isus da te vodi. Solta je dobro, no ako oblutavi, ti si neko oblutavena sol i ne je dobro, će ja frlat na dvor, a ti treba da bideš solta na zemljata. Solta na zemljata. I povtorno odime ušte jedan stih, ovaj go kažuvame povekje pati. Togaš im go otvori Luka 24.45 umot, za da ga razbira pismata. Треба да го молиш Исус да ти го отвори умот. Не луѓе. Не да те наполна со доктрини и глупости. И потоа не можеш да разбереш. Останете во градот Ерусалим, додека не се облечете со сила. Со сила. За да се облечеш со сила, треба да останеш во него. Да му го дадеш клучот од твоето срце. Да му ја дадеш собствеността во твојот живот. Да оставиш се земно, да го земеш својот крст и да врвиш по него. Додека ги благословуваше, се оддели и се вознесе на небото, а тие му се поклонија. И продолжува таму со голема радост. Ние сега зборуваме, дали ти му се поклони на Таткото Небесен и на Исус? Дали се понизи? Дали се покаја? Дали кажа, татко, погрешив пред тебе и пред негото, што треба да направам? Дали го праша? Дали му даваш водство во твојот живот? Се враќам уште еднашка. Дали му дозволуваш да те води и обликува? Зборовите што ви ги кажувам, од себе не ги зборувам, туку од Отецот, кој е секогаш во мене и кој ги врши делата. Јован 14.5. Станува збор за ова сега и овде. Татко мој, во името на Господ Исус Христос, го изгонувам секој демон што се нафрлил врз сите оние што слушаат, допрете се во срцето. Исусе, дојди во моето срце. Нека твојот пламенен дух изгори се што не е од тебе. Во името на Господ Исус Христос го врзувам сатаната и секој демон што се нафрлил врз мене. Во името на Господ Исус Христос ја спроведувам власта, го одврзувам, се одврзувам од сатанските дела, го земам мечот на духот, изрекувам живот и раскинувам сите пранги што сатаната ги фрлил врз мене во име Исусово. Бегај од мене, сатано, и не враќај се повеќе. Слава ти, Господи Исусе Христе. Те љубам, Исусе. Ти благодарам, Исусе. За секогаш, Исус. Амин. До Божјо Царство Небесно. Знаете, кој те води е важен момент. Дали ти самиот си тераш по своје? Или му дозволуваш на Исус да те учи, води, обликува? Тоа е важен момент. Дали ти зборуваш од себе? Или тој зборува низ тебе? Она што го зборувам, јас го зборувам така како што ми рече Отецот Исус, Јован 12.50. Дали му дозволуваш на Духот Исусов да те учи, води, обликува? Дали зборуваш од себе со своји зборови? Или Отецот во Дух зборува низ тебе? Дали си Негова овца што го слуша Неговиот глас, Јован 10.27? Дали си Син Божји, воден од Духот Божји? Или имаш своје мислење, своји ставови, своја волја? Чие водство си? Негово или своје? Кој зборува во тебе и ги врши делата е важен момент на живот и смрт. Чии се зборовите? Дали ги разбирате зборовите Исусови и ги слушате поуките Негови, Јован 8.43? Дали ги разбираш и ги слушаш поуките Негови? Дали си послушен? Кој зборува низ мене и низ тебе е важен момент. Во зборовите има живот и смрт. За секогаш Исус. Амин. До Божјо Царство Небесно. Слава ти, Господи Исусе Христе. Амин. Твое и да дојде царството Твое и да...
da bide volja ta tvoja i ne ne povedi po iskušenije. Sila i slava, kako na nebo, taka na zemlja. Levo dna sušen, daj ni godenes i prosti nigi dolgovite. Isuse Hristose, nije sve tvojite, što ti nebo zvije.